нашата институција, Здравствен дом, денес, веднаш по објавувањето на сторијата за господинот Драган Спасевски, бивш бранител, се вклучи веднаш со в рамките на нашите ингеренции и можности, заедно со тимот, и веднаш го посетивме како служба. Беше повикана службата од домашно лекување. Тимот кој што дојде, докторката и сестрата, направија комплетен преглед. Докторката му измери, пошто е Драган диабетичар, му измери шејкер, го прегледа, крвен притисок, и во текот на денешниот ден, доколку повторно има некои проблеми, тука се слободно ќе дојдат да го посетат и да му пружат било каква медицинска помош.